посветивме многу внимание на училиштето. Ово училиште е реконструирано 2012 година, сега го реконструиравме повторно и сите 10 училишта на територија на општина Карпош по втор пат ги реконструиравме, значи децата влегуваат во целосно реконструирани училишта. Обезбедивме стручен тим за секој училиште, педагог, психолог и дефектолог, некаде имаме и социјален работник. Обезбедивме по една компјутерска училница. Смарт панели имаме од 5 до 8 оделение. Фотоволтаични системи поставивме да штедиме енергија. Сите спортски игралишта имаме само уште 2, останато ќе ги довршиме и тие имаат вештачка треба, значи да нема повреди кај учениците. ПП апарати ги снабдивме сите училишта, затоа што кога ја направивме проверката се воспостави дека некаде имаме од 55 година ПП апарати, значи тотална неодговорност на оние што тоа треба да го контролираат. Во ово училиште ќе градиме спортска сала, значи во тек е тендерот со гледачи, старата сала ќе остане за да тука ја одвиваат наставата оние што се од прво до пето, а останатите ќе бидат во новата сала. Исто така градиме нова спортска сала, ќе ја рушиме старата во основното училиште Братство, што значи дека со овие две инвестиции, значи дека инвестирањето во училиштата од 2010 година па наваму ќе надмине 11 милиони евра. Тоа се значајни средства што ги вложила и општината, сега дел и за овие два објекти и владата, се со цел да имаме што е можно подобри услови за работа на нашите најмлади жители. Каков е амбиентот во училиштата е многу битно, но во исто време е битно и тоа што даваме 50% субвенции за ужинките, даваме 100% субвенции на деца бранители и социјални случаеви, даваме стипендии за талентирани ученици и спортисти, ги наградуваме првенците на генерација, ги наградуваме талентирани, оние што се надпреваруваат на Карпош имаат талент, избираме најдобар двор и она што е исто така многу битно, имаме креативен центар Карпош, каде што учениците, единствено место каде што учениците во цела Република Македонија наставата ја изведуваат и практично се одвива настава, што значи дека влегуваат во светот на природните науки на еден практичен начин и тоа е особено битно за оние што сака да се определат да својот животен позив да го насочат кон природните науки. Се на се, ова е за општина Карпош, успешен 1 септември, успешен старт, со многу новини и со големо добре дојде за основците на територија на општина Карпош. Колку првачиња се запиша ова година во Карпош и се почитува ли реонизацијата? Имаме некаде околу 660, реонизацијата се почитува и таа даде резултат. Реонизацијата ја преточи и министерката за образование господината Јановска и во закон. Значи, тие видоа дека ова е најдобриот начин за развој и воспитување на децата, секој дете да учи во свое мало, да не се отуѓува од своето мало, да не ги чека родителите да дојдат, замислете 9 години детето да ги чека родителите да го земат од училиште, а секако дека повисоките класови сами ќе си одат и ќе се враќаат од училиште и тоа е исто така битна работа, но исто време ги штитиме граѓаните кои што ни живеат покрај училиштата, затоа што замислете наутро кога доаѓаат толку многу возила, кога им ги блокираат влезовите во нивните куќи, не можат оставаат возила кои што луѓето не можат да искочат за на работа и така натаму. Гледаме и да го намалиме целиот тој метаж пред училиштата, значи оној кој што живее до некое основно училиште да му е задоволство, да има среќа што живее покрај училиштето, а не да го чувствува како хендикеп, затоа што сите оние што доаѓаат со возила практично им создаваат метаж и проблеми. И во исто време сакаме да имаме што е можно помалку ученици во оделенијата со цел да имаме поквалитетна настава, повеќе да ги контролираат наставниците, децата во училиште и да научат и да напишат, за да попладне со родителите им остане повеќе време за спорт, забава, рекреација, за дружење.